Го продолжуваме сериалот на разговори со деканите, продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Денеска зборуваме со професор доктор Јован Ананиев, кој што е декан на правниот факултет при УГД. Декане, со вас ќе зборуваме за најновите работи, тоа е конкурсот на вашиот за вашиот факултет. Кои се новините и на кои студиски програми запишувате студенти? Ова година запишуваме студенти на неколку студиски програми, конкретно е веќе почнало од Штип. Овде имаме правни студии, каде што студентот може да добие звање правник после завршување на 180 кредити или дипломиран правник со завршување на 240 кредити. Во рамките на оваа студиска програма, во четвртата година се едноставно се ориентира или избира еден од шесте модули. Понатаму имаме применета политика и дипломатија, каде што добива звање дипломиран политолог и или на три години само политолог. И исто така ја имаме, тоа е фактички новината, што од ова година повторно се реактивираат применета политика и дипломатија и новинарство и односи со јавност. Значи, студентите од овој регион и пошироко, кои што имаат интерес да студираат во Штип, имаат можност да се запишат на резимирам правни студии, применета политика и дипломатија и новинарство и односи со јавноста, како редовни, така и вонредни студенти. Исто така, ја имаме студиската програма правни студии во Струмица и ја имаме студиската програма новинарство и односи со јавноста во Скопје. Значи, во Скопје веќе втора година поред е активно оваа студиска програма. Како сте задоволни досега од интересот? Правниот факултет традиционално побудува интерес кај младите луѓе? Да, значи, од самото формирање на универзитетот е, всушност, функционира и правниот факултет од 2007 година. Тогаш имаше само една студиска програма, потоа се промовира уште неколку други студиски програми. Значи, во континуитет бележиме висок интерес од страна на студентите. Пример, минатата, предминатата година, речи се уште во првиот упин се рок, квотата беше пополнета. Како, значи, во Штип, така и во двата останати дисперзирани центри. Со тоа што, значи, можеме да зборуваме не само за еден квантитативен аспект на ова што го зборуваме интерес, целокупниот наш наставнички кадар е доста среќен што имаме и голем број на квалитетни студенти, односно не само оние кои што доаѓаат со повисок просек од средното образование, туку покажуваат и квалитетни знаења веќе уште во првата студиска година. Така да зборуваме за една солидна бројка на солидни студенти. Така, правниот факултет некако важи за факултет каде што се учи многу теорија, меѓутоа, вие постојано посветувате внимание на праксата. Имате сега судница, најсовремена судница, формиравте и Центар за правно-политички односи. Колку студентите ги вклучувате во овие активности? Да, значи, ние ја негуваме таа идеја дека теоријата без праксата не е возможна и обратно, и тоа треба студентите да го научат во текот на студирањето како еден вид на концепт и понатаму да продолжат и после завршувањето, значи да продолжат да читаат, а додека студираат, значи да се запознаат со нивната идна професија. Така да, значи во рамките на правниот факултет оваа година се отвори така наречена модел судница или симулирана судница, претежно концепирана за кривичните постапки, но секако овде може да имаме и предмети кои се во делот на граѓанското право. Студентите имаат можност да ја имаат таа клиничка настава во најсовремени услови, тоа слободно и одговорно го зборувам, во споредба со сите останати државни и приватни универзитети во Македонија од аспект на современост на техника и опременост на судницата. Исто така, имавме досега серијал на импровизирани судења, доаѓа и студенти од Нишкиот правен универзитет и тие исто така ја има можност, ја таа можност да ја опробаат ова наша импровизирана судница, но исто така. Значи, нашите студенти присуствуваат на судења во основните судови во овој регион, понатаму имаат посета на
институциите, како што се дел од јавната администрација, казано по правната установа, понатаму беа пред две недели во посета на Уставниот суд, традиционално правиме посета на Собранието на Република Македонија. Исто така, значи, имаме една голема фреквенција на лица од пракса кои што доаѓаат и спроведуваат настава во рамките на нашиот факултет, значи предавања како од дипломати, политичари, истакнати судии, обвинители. Значи таа соработка со стопанството, со правосудниот систем, со јавната администрација е постојана. Исто така, студентите кои што покажуваат афинитети кон науката, имаме ние Центар за правни и политички истражувања и во рамките на истражувањата кои што ние ги спроведуваме, активно ги вклучуваме нашите студенти. Значи, да го научат и тој занает на истражување во сферата на обштествените науки. Имено, сосема практично прашање, зашто за студентите е, што е различно од симулирано судење во предавална и симулирано судење во ваква судница, затоа што за да се појасни важноста на оваа судница која што имаме. Да, важноста е во тоа што... Тоа е разликата, да, ако се одвива во предавална. Како бруцо, што и веќе може да го осети мирисот на оно што би го рекле судница, која што може да му биде понатаму негово работно место како или како судија, или како адвокат, или како обвинител, бидејќи тоа е просторот каде што нели ќе се најчесто ќе биде присутен. Понатаму самата симулација е многу поразлична во ваков тип на судница, бидејќи е таа буквална копија на реалноста, но се прави и снимка, значи студентот се соживува со улогата, но она која што треба да има во рамките на одреден случај кој што се избира, и имаме видео и тонско снимање, понатаму се прави преглед каде студентот погрешил или како требало понатаму да настапи и слично. Значи, буквално не само што вежба процедура, тој вежба и аргументација, вежба и реторички вештини, понатаму малку вежба и психологија. Значи, се спрема кон она професија која што го очекува доколку се одлучи да влезе во правосудниот сектор. Така, колку се дефицитарни овој вид на кадри на пазарот на труд? Имате ли правено некакви анализи или барем според искуството кое што го имате? Така, значи, постои една одамна една теза, јас ќе ја кажам, која се однесува за правниците и економистите. И таа е многу интересна. Тоа е дека секогаш ние имаме премногу дипломирани правници и економисти и секогаш тие се најбарани. Значи, секогаш ќе најдете многу правници и економисти на пазарот на труд, но секогаш ќе најдете и многу работни места на кои што тие може да се јават. Тоа било одамна и тоа продолжува со тоа што имаме една малку поинаква сега ситуација, а тоа значи дека правосудниот систем веќе ќе абсорбира луѓе, а кои што зборуваме обвинители и судии, кои што треба да бидат солидни знаења стекнати за време на студиите. Значи, не зборуваме само на работни места кои што постојат на пазарот, туку и за квалитет на работна сила која ние треба да произведеме, за да може да биде конкурентна на пазарот. Со други зборови, постои интерес, но се зависи и од квалитетот на кадарот кој што го продуцираме. Овде се лица кои што можеме од искуството да кажам, дека имаме ние голем број на наши колеги, дипломирани правници, значи од нашиот факултет кои дипломирале, кои што имаат положено правосуден испит и кои што имаат отворено адвокатска канцеларија. Понатаму, јас постојано среќавам наши колеги, кои што се веќе сега дипломирани, кои што работат во јавна администрација, работат во фирми, и тоа е доказот
дека овој факултет произведува кадар кој што е препознаен од јавниот и од приватниот сектор. И веќе овде би додал, значи покрај правниците, бидејќи ние всушност обучуваме или школуваме и новинари и менеджери за односи со јавноста, овие колеги уште во текот на студирањето тие веќе наоѓаат вработување. А да не зборувам после студирањето, значи после дипломирањето. Така што мојата статистика кажува дека нема невработен новинар односно менеджер со односи со јавноста. И ја користам можноста на колегите кои што идните колеги, односно веќе матурантите кои што имаат афинитети кон новинарството и односите со јавноста, да ги информирам дека повторно се отвори можноста и во Штип да можат да студираат доколку имаат афинитет за оваа, би рекол, перспективна професија новинар и менеджер за односи со јавноста. Така, да позборуваме малку и отворени конкурсот за вториот и третиот циклус на студии, да. Како што очекувате таму? Овде во рамките на вториот циклус ги имаме буквално истите студиски програми кои што ги имаме и во првиот циклус, со тоа што имаме можност од студирање на 60 кредити, а тоа е се едногодишни студии, 120, односно двогодишни студии. Досегашната неколку годишна пракса покажува дека кај нас на нашиот универзитет, конкретно нови студиски програми, правосудна насока, јавна администрација, применета политика и дипломатија и двете студиски програми во сферата на медиумите и новинарството, значи се запишуваат покрај студенти кои што дипломирале на нашиот факултет, се запишуваат и студенти од други факултети и од други универзитети. И тоа нас не радува, бидејќи овие студиски програми се препознаени на ниво на Македонија. Во однос на третиот циклус, за прв пат правниот факултет отпочнува со реализација на овој трети циклус на докторски студии. Имаме само три места според конкурсот на конкретно на студиската програма политички науки, политички системи, но тоа е доказ дека оваа институција е веќе созреана за да може да значи да произведе и доктор на политички науки после своето 8-годишно постоење. Така, ги утврдивте сите три циклуси на студирање, генерално утврдени се наставните програми, кои се идните планови на факултетот, во која насока ќе се развива? Идните планови е оно што го имаме забележено како добра пракса во сферата на наставата да продолжиме. Значи, оно што го споменав, блискоста со стопанството, со правосудниот сектор, да, еве, продолжиме, продлабочиме, да отвориме нова студиска програма која би се однесувала на европските интеграции. Понатаму, во сферата на науката да ги интензивираме нашите научно-истражувачки проекти. Ова што сакам да го потенцираме е голема отвореност на факултетот кон странски професори. Имаме тројца професори од Америка. Понатаму имаме меѓународна конференција која оваа година ќе организираме по втор пат во соработка со два престижни универзитети, стари 200 години, тоа е Универзитетот од Лиеш во Белгија и Универзитетот од Воронеж во Русија. Досега имаме пријавено околу 150 на трудови, што е голема бројка за вака млад универзитет. Значи ја продолжуваме таа меѓународна соработка, ја продолжуваме издавачката дејност, значи имаме меѓународно научно списание индексирано во три бази, значи тоа е во сферата на издавачството, имаме издавачство на учебници, на скрипти. И исто така, оно што е заложба за на нашиот наставен кадар е поголема развој на оно што значи апликативна дејност, односно да може правниот факултет да се јави како сервис на давање на своји услуги, а тоа се обуки, правни мислења,
понатаму организирање на семинари за потребите на стопанството и секако во тие активности да бидат вклучени нашите студенти од прв и од втор циклус. Има ли таков интерес од стопанството? Знам дека Центарот за правно политички истражување започнаа некакви такви циклуси во смисла на дебати, организира, ги анимира студентите. Има ли интерес од стопанството за организирање на вакви работи? Центарот за правни политички истражувања своите активности ги има насочено кон истражување. Значи не кон апликација, но повеќе беа тоа истражување во кои што беа вклучени студентите и исто така дебати во кои што беа вклучени еве истакнати интелектуалци, студенти и слично. Она што еве можам да го кажам во однос на стопанството сепак пројавува интерес, но сметам дека како доаѓаат еве нови инвестиции, секако ќе имаат и поголема потреба од блискост со она што значи наука, односно стручните мислења кои може да ги дадат пред се колегите кои што се во доменот на деловното право и на граѓанското право. Дека не ви благодарам за разговорот и сакам на усреќа. Благодарам за разговорот и сте јас.